Kanë ndërkohë kishin nevojë që qytetarët kanë dashur ta Да се реши овој проблем, да се најдат виновните и да не избегнат од одговорност било кој. Имам јас две малолетни деца. Сочувствувам со болката на родителите. Никогаш веќе ова да не се повтори. Никогаш и никаде. Причината поради која денеска се протестира на плоштадите, а не низ улиците, е тоа што, како што истакнаа граѓаните, не сакаат да им попречат во работата на екипите од болниците кои постојано се мобилизирани. Тие се нашите херои кои спасуваат животи, се наведува во една од објавите на социјалните мрежи на граѓанската иницијатива „Кој е следен?“.